Добар ден, пладневни вести на Канал Плюс телевизија. Информации за настаните кои го одбележуваат овој 20 октомври. Почнуваме со најава на делот со држините. Општините со квалитетни проекти да аплицираат за средства од ИПА програмата за прекугранична соработка. Виница подготвува 5 апликации со партнер општините Банско и Гоце Делчев. Дрски кражби, физички напади и провали во домовите. Жителите на урбаната заедница Славчо Стојменски во Штип со петиција бараат заштита од полицијата. Десетгодишниот Кристијан Воденски победи на Голдбах купот во борење во Германија. Боите на Македонија ќе ги брани на елитниот нагат турнир во Париз. Во Берово во тек е акцијата отворено со управата за имотно-правни работи. Целта е преку непосредна комуникација со стручни тимови, граѓаните да добијат конкретна помош за решавање на нивните проблеми од имотно-правен карактер. Акцијата се реализира во подрачното одделение на управата за имотно-правни работи во Берово од утринава до 15 часот. Се зголемува надоместокот за заштита од енергетска сиромаштија. Семејствата корисници на социјална помош од јули следната година за оваа намена ќе добиваат по 900 динари месечно наместо досегашните 800 динари, најави владиниот потпарол Александар Ѓорѓиев. Семејствата кои користат социјална помош наместо досегашниот надоместок од 800 динари за енергетска сиромаштија од наредната година ќе добиваат 900 динари месечно. Средствата се неповратни и имаат за цел субвенционирање на потрошувачката на енергија кај семејства во социјален ризик. Покрај зголемувањето на социјалната парична помош за 10% во текот на оваа година и предвидените средства за дополнително зголемување на истата во текот на 2016 година за дополнителни 5%, значајно е што обезбедивме над 1,3 милиони евра средства со кои што ќе се зголеми и надоместокот за заштита од енергетска сиромаштија, кој што од следната година од месец јули ќе изнесува 900 денари. Во период од 2010 година до сега овој надоместок е зголемен за околу 200 денари, а во 2017 година на овие лица ќе им бидат исплаќени по 1000 денари. Овие мерки се составен дел од програмскиот концепт на владата за проекти и мерки кои се ветени пред граѓаните и ќе продолжат да се реализираат во иднина. Драги гледачи, во вестите на Канал Плюс телевизија ќе разговараме со Митко Алексов, извршен директор на Сојузот на стопански комори на Република Македонија. Господине Алексов, добре ни дојдовте во студиото на Канал Плюс телевизија. Благодарам за гостопримството, поздрав до вашите гледачи, до гледачите на Канал Плюс телевизија од Штип. Така, еве на почеток да им појасниме на гледачите како работи Сојузот на стопански комори на Македонија, односно која е вашата визија? Сојузот на стопански комори на Македонија може да придонесе за зголемување на профитот на компаниите. Сметаме дека тоа е една од најважните работи во делот на развој и раст на самите компании. Значи, преку одредени активности кои ги спроведуваме, било на микрониво помеѓу самите компании, било на макрониво во однос на контакти, предложување на одредени мерки кои би требале да се променат во соработка со институциите во државата и директно со владата за измена на одредени законски регулативи кои ќе придонесат за подобрување на бизнис климата, односно деловната клима во земјата, а со тоа и полесно, попрофитабилно работење на компаниите, односно зголемување на нивната конкурентност на пазарот. А како сте регионално поставени, односно кој се може да биде член во Сојузот? Член во Сојузот на стопански комори, членови може да бидат сите компании, и микро, мали, средни и големи компании. Во структурата на Сојузот на стопански комори, кој представува чадор организација, еден вид на холдинг,
Во структурата имаме 9 грански секторски организирани комори, значи индустријска, трговска, услужна, агробизнис комора, градежна комора, ИКТ комора, туристичко-угостителска комора, сметководствена и комора за компании кои се бават со недвижнини. Ние ја покриваме цела територија на Република Македонија. Имаме регионални комори во сите поголеми градови низ Републиката и еве денеска на наше задоволство сме во нашата регионална комора во Штип и регионот. А еве на кој начин ви им помагате на самите фирми да се развијат на домашно ниво па и преку границите? Самото членство во Сојузот на стопански комори им овозможува на компаниите да остваруваат контакти и конкретни деловни соработки помеѓу самото членство. Ние во моментот имаме активни компании кои меѓу себе соработуваат во делот на така наречен нетворкинг. Значи поврзување меѓу себе за одредени проблематики и интереси кои ги имаат компаниите. Исто така, така наречен матчмейкинг, односно спојување помеѓу компаниите. Значи одредена компанија дали продава, дали има потреба да набави нешто и така натаму, ги спојуваме и меѓу себе се остваруваат овие бизниси. Исто така, активно работиме на поврзување на домашните компании, тоа во следниот период ќе биде со уште поголем фокус на домашните компании поврзување да станат добавувачи на странските директни инвестиции, односно странските компании кои се отвараат во Македонија, дали во слободните економски зони или во индустријските зони низ територијата на Република Македонија. Значи, еден интересен податок дека веќе 500 домашни компании остваруваат бизнис со странските инвеститори кои се наоѓаат во државата. Сигурни сме дека потенцијалот е поголем и оваа соработка ќе се зголеми. Значи, ова ниво како званичен податок дека околу 30 милиони евра домашните компании имаат инкасирано од соработката со странските компании, сметаме дека во следните години, значи во блиска иднина, неколку струко, неколку пати ќе се зголеми. Значи, тука има компании и од услужниот сектор, значи кои обезбедуваат одредени услуги, меѓутоа и од индустријата, дали металопреработувачкиот сектор, производство на хартија и така натаму. А како стои Источна Македонија со членството во вашиот сојуз? Има ли фирми кои што се членови во Сојузот на стопански комори на Македонија? Па да, имаме ние околу 40-50 само од Штип, што се наши активни членки. Сметаме дека таа бројка треба да се зголеми повеќе. Потоа имаме членки од Кочани, Виница, Делчево, Пехчево. Ова членство наше ги користи бенефитите, нели, од членството во Сојузот на стопански комори, меѓутоа активно учествува и во одредени европски проекти што ги имплементира Сојузот на стопански комори, каде што во имплементацијата се потребни одредени компании, затоа нашите компании членки учествуваат во овие проекти. Значи, еден таков многу интересен и ефективен проект кој се уште не е завршен е проектот за вработување на жени од малцинските заедници, каде што жените во кој сектор може во повеќе сектори. Значи, секторите не се лимитирани, односно ограничени. Меѓутоа, што е битно, компанијата, нашата членка, добива одредени средства да вработи одредена жена од малцинска заедница, меѓутоа тука може и од македонска заедница, 15% од вкупниот број на жени, за време додека работи на работодавачот, на компанијата, му се исплаќаат пари од проектот. Понатаму нема обврска да ја задржи жената, меѓутоа со обуки од наша страна очекуваме дека таа жена веќе ќе постигне одредено ниво на вештини да и самиот работодавач понатаму ја вработи оваа жена во постојан работен однос. Една од нашите цели е и зголемување на вработувањето во Република Македонија. Така. Еве деновиве е најавено да се одржи македонски економски самит. Нешто повеќе за ова?
Да. Значи, самитот е во директна организација на Сдруженијето Македонија 2025. Сојузот на стопански комори уште од самиот почеток на формирањето на Сдруженијето пред 10 години активно учествува во скоро секоја манифестација каде што можеме или каде што имаме одреден капацитет. Значи, ако нешто се организира во Канада, ние не можеме да учествуваме активно, меѓутоа партиципираме. Суштината на овој економски самит е да се поврземе со нашите иселеници од странство, бидејќи претежно членови и во управниот одбор се наши иселеници етаблирани како Мајк Зафировски и така натаму. Во Македонија 2025 можности за инвестирање, презентирање на Македонија. Значи, тука има една комплементарност, постои синергија помеѓу активностите на Македонија 2025 надвор од Македонија и нашите активности и нивното представништво овде во Македонија. Еве нешто за крај да посочите да се зачленуваат фирмите па и граѓаните во вашиот сојуз? Па сметаме дека ние со нашите активности можеме во голема мерка да придонесеме за зголемување на профитот на компаниите. Значи, компаниите да бидат попрофитабилни. Со зголемување на профитот очекуваме дека ќе се остваруваат одредени инвестициони активности во самите домашни компании. Значи, Сојузот на стопански комори, ставот наш е дека во моментов поголемиот дел од извозот, гледано номинално, го остваруваат домашните компании од македонскиот извоз. Значи, околу повеќе од 60% домашните компании. Ние работиме на тоа и сметаме дека и понатаму домашните компании, микро, малите, средни компании треба да бидат стожер на економијата, треба да бидат носители на поголемиот дел од извозот и исто така и да се креатори на поголем процент на бруто домашниот производ во земјата. Така. Овде ќе го завршиме разговорот. Јас ви благодарам многу за одвоеното време. Благодарам. Ви благодарам и вам, драги гледачи. Во продолжение следуваат другите настани кои го одбележаа денешниот ден. Виница најавува 5 апликации за користење на средства од ИПА програмата за прекогранична соработка. Првите партнер општини од соседна Бугарија се Банско и Гоце Делчев. Општините се пред нов предизвик. Со квалитетно проектирана идеја можат да користат 7,25 милиони денари квалитетни средства од ИПА програмата за меѓугранична соработка. Заменик министерот за локална самоуправа Пренчов во обиколка на Истокот, како поддршка со давање насоки за ефикасно искористување на средствата. Јас би сакал да кажам дека во Виница кои се има право да учествува на нови полици. Тоа се сите невладени, непрофитни организации на територијата на општина Виница и на општина Кочани, бидејќи биле совпоста на општина Виница и општина Кочани. Тоа подразбира единиците на локална самоуправа, значи општините, Центарот за развој, сите училишта, основни и средни училишта, градинки, дом на култура, музеи, невладени организации, бизнис заедници и така натаму. Инаку со Република Бугарија имаме 3 теми на соработка за правење на тие проекти. Тоа се подобрување на бизнис климата и пред се развојот на мали и средни предпријатија. Втората острана соработка ни е културното наследство и туризмот, источниот дел на Република Македонија е целесно во музеот во општина Виница и како има што да понуди за културното наследство и во подобри туризмот. И третата работа, онаа која што не тангира сите нас, тоа е климатските промени и заштита на животна средина. Јас би сакал да искористам ова прилика уште еднаш да ги повикам сите непрофитни организации од овој дел на Република Македонија да аплицираат во што е можно поголем број на проекти за прекогранична соработка со Република Бугарија, затоа што изминатиот програмски период имавме искористеност од некаде околу 94% од средствата
кои што се во форма на грантови, тоа се неповни средства од Европската унија. Општините Банско и Гоце Делчев од соседна Бугарија ќе бидат партнер со работници на општина Виница за реализација на два проекти: регулација на коритото на Виничка река и поставување на сцена на плоштадот Ангел Винички. Според Дончев се водат преговори со други општини за поднесување апликации за уште 3 проекти, зашто поддршката од Министерството е добре дојдена. Ни даде насоки на кои проекти можеме да учествуваме, кои имат поголеми шанси да бидат одобрени. Исто така, втората причина е да поразговараме за можностите што ги нуди Министерството за локална самоуправа за аплицирање на проекти директно преку Бирото за равномерен регионален развој, да имаме реализирано неколку проекти, и она што тие го предвидуваат како можности за аплицирање за следната година. Повикот за аплицирање трае до 25 јануари, а колку средства ќе бидат искористени зависи од квалитетот на аплицираните проекти, не само од општините, туку и од училиштата, градинките и невладините здруженија. Монтерите на МЕПСО и екологистите на Аквила денес во близина на Штип поставија платформи за гнездење на царски орли на 400 киловолтниот далековод. Ова е втора акција од ваков тип со цел зачувување на овој редок вид на орли во регионот. До сега имаме поставено повеќе од 20 платформи на различни локации на 400 и на 110 киловолтни далеководи во регионот на Овчеполието, поточно во регионите на Велес, на Свети Николе и на Штип, заради тоа што ова подрачје од Македонија било локација каде што се уште присутни овие птици и ние со сите наши средства им помагаме на еколошките здруженија да направат обид за зачувување на популацијата на царскиот орел. Во делови од најпространетата урбана заедница во Штип, Славчо Стоименски, не е безбедно да се минува. Реална е опасноста од напади и кражби. По пријавите до секторот за внатрешни работи Штип поднесена и петиција која иницираше седница на советодавната граѓанска група на општина Штип и Карвинци со цел да се превенираат овие појави во иднина. Во најпространата урбана заедница во Штип, Славчо Стоименски, дел од жителите не се чувствуваат безбедно, посебно во реоните со мешан етнички состав, чести се кражбите и нападите. Над 60 граѓани доставиле петиција до секторот за внатрешни работи во Штип. Полицијата работи на расчистување на инцидентите, лоцирани се и дел од сторителите, но во насока на превенција на идни вакви случувања на терен излезе секторот за превенција при СВР Штип. Денешното свикување на советодавната група на граѓани на општина Штип и општината Карвинци е со цел по пријавена претходна представка од група на граѓани од урбаната заедница Славчо Стоименски, поточно од улиците Радански пат и Косовска, кои се осеќале небезбедно во нивната средина. По нивната пријава дека истите не се осеќаат во нивната средина како безбедни, ние како Одсек за превенција во координација со полициската станица од општа надлежност Штип и претседателот на советодавната група на граѓани на општина Штип. Бројните кражби и физички напади во средините со мешан етнички состав мора да се превенираат со цел да се подигне нивото на безбедност за сите во урбаната заедница Славчо Стоименски во Штип, заседаваше советодавната група на граѓани. Околу 64 представници на семејства од Штип се произнесуваат дека се предмет на постојани континуирани грабежи од страна на 3 малолетни лица од ромскиот етникум. Советодавната граѓанска група на Штип вчера вечер работеше во редуциран состав. На седницата не присуствуваа голем дел од членовите, представници од институциите, но и очекуваните граѓани, потпишани во петицијата до СВР Штип. Полицијата уапси маж откако тој на неговиот профил на Facebook споделил видео на кое се гледа како го тера своето дете да пуши цигари и пие алкохол. Снимката е поставена на профилот на корисникот Даниел Теко од Романија, кој ги праша луѓето да ги идентифицираат двајцата возрастни луѓе на снимката. Едниот од нив му вели на момчето, тоа е она што го прави вистинскиот маж. Луѓето кои се вклучени во целиот овој настан се уште не се идентификувани, но се верува дека инцидентот се случил во Шпанија. 12 лица се повредени во Германија во пожар што избувнал во зграда, во која престојувале главно работници и мигранти од Бугарија и Полска.
Полицијата соопшти дека 5 од настраданите во пожарот во градот Гундесберг во провинцијата Хесен се потешко повредени. За сега не е позната причината за пожарот што довел до делумно уривање на полудравената зграда. Терористи од групацијата Исламска држава ги бричат брадите и се облекуваат како жени со цел да се спасат од нападите на руските сили, кои се поддршка за сирискиот претседател Башар ал-Асад, тврди лондонскиот весник Daily Mail. Весникот објавува и фотографии за кои се верува дека се направени во близина на Алепо, на кои се гледале купи избричени бради, што ги оставале џихадистите од Исламската држава при нивното панично бегање пред руските напади. Десетгодишниот македонец кој живее во Германија и се натпреварува во вкупно 5 спортови, победи на Голдбах купот во борење, откако во грчко-римски стил славеше во категоријата до 25 кг. Воденски лесно го совлада противникот од тимот на Валшав, Јакоб Грим, и освои уште едно признание, покрај сите досегашни во бокс, кикбокс, бразилско џиу-џицу и таеквондо. Воденски не доби дозвола за настап од македонската Fight and Martial Arts Федерација да настапува во дресот на Македонија на светското првенство. Сепак тоа не го обесхрабрува и под македонското знаме да се бори на елитното нага надпреварување во граплинг ноги кој ќе се одржи на 15 ноември оваа година во Париз. Инаку досега малиот Кико има освоено 4 нага појаси. Ова е се во пладневните вести на Канал Плюс телевизија. Повеќе за настаните на денот гледајте во дневникот во 16:30 и секако на веб порталот kanalplus.mk. Пријатен ден!